Моште пријатни и ведри информации ни пристигнуваат во спортската редакција на Ирис телевизија за успесите на штипските спортисти од најразлични делови на целиот свет. Последниот случај го регистриравме со младиот Андреј Тасев, кој веќе неколку години со својата фамилија живее во Англија, а деновиве беше на одмор во својот роден Штип. Андреј Тасев е роден на 1 ноември 2006 година во Штип, каде започнува да тренира џиу-џицу, за да веќе две години настапува во клубот Букс Бичестер во Вулверхемптон, Бирмингем во Англија. Неговиот напредок е очигледен и за тоа зборува и последниот вреден трофеј со кој се закити пред Нова година. Имено, Андреј Тасев на Европското првенство во џиу-џицу, што се одржа во месец ноември во Бирмингем, во категорија под 42 килограми, го освои второто место и сребрениот медал, што е негов највисок досегашен дострел. Инаку Андреј Тасев е син на Тоше Тасев, поранешен член на фудбалскиот клуб Брегалница од генерацијата 1980-1981 година, која беше пионерски и кадетски првак на Македонија, а во која покрај останатите другари му беа Горан Здравков, Ристе Наумов, Борче Апостолов, Михаил Донев и други, а тренер им беше Мите Секулов. Неодамна тие, од кои повеќето се раштркани по европските земји, имаа генерациска средба, на која по подолга пауза повторно се сретнаа. Имаа пријателска дружба, на која се потсетија на некогашните добри стари времиња, а некои од нивните наследници веќе се афирмираат во повеќето спортови овде во Македонија и надвор во некои од европските земји.